На Павле да му дадеме збор во однос на истртувањето на границите, дали ќе има нешто подрастично? Па, јас мислам дека квалитетот на отпор кој што го дава Украина и покрај големите загуби кои што ги претрпе, мислам дека ќе му дадат за право на председателот на Украина да покаже малку поише сила кон давањето на територија. И мислам дека, а за разлика од претходно, која се предпоставуваше дека Русија едноставно ќе влезе и ќе ги прегази украинците, која би споредиле со тогаш, а сега веќе нема да се разговара за тие по абсурдните барања кои што ги имаше Путин, тип на денацификација на држава раководена од еврејски председател, демилитаризација, обавезна неутралност и признавање на Крим и отцепување на Донбас. Туку сега, работите се многу повеќе на страната на Украина. Поради лошото темпо со кое што напредува операцијата, односно инвазијата во Украина. Многу ми напредува дека Русија дека многу брзо ќе се заврши, ако тоа ќе биде близко. Мора да сите. Те праша. Буквално сите, кои што ги следев јас, предвидува дека ќе заврши, па и американските експерти. И британски. Толку. Руските. Не. Белоруските, како? Не е така. Тие очекуваат дека... Не те прекинув, само да ти дам шлагврт, ако дозволиш. Не, само да ти дам шлагврт, значи не те прекинув. Војната пропаганда се води паралелно со војната на терен, тоа е нормално. Пропагандата војна е во рацијата на НАТО. Сите социјални мрежи, FIFA, UEFA, Сдруженија, на Кьори, на Слепи, на футбол, на кошарка, на све е тоа веќе се знае и се гледа дека не постои граѓански сектор, постои за политички потреби. Но, кога вие во војна влегувате, другата страна, тоа е британската и американската, вели, Русија е толку јака, што за 4 до 7 дена ќе ги збриш. И се вие што прети? Русите нигде не го кажале тоа. Никаде. Напротив, нивната намера да водат долга војна. Зошто долга војна? Затоа што долгата војна ќе донесе проблеми во Европа, економски, а потоа и социјални, ќе се качи струја, ќе нема леп, ќе нема и ред други работи, да не должам. И во друга страна, во Америка, ќе се постави прашањето до кога ве и што да правиме. Е, се, извина. Само ова. Ако вие од другава страна, на мојата страна, условно речено, руска, и речете 7 дена ќе биде војната, вие ги дигате очекувањата. Па тенк со просечна брзина од 40 километра, да ги ставите една серија, да тргне од руска граница, за да стигне до Лавов, на другата страна му треба 4 дена. 4 дена му треба да оди по пут. Никој да не го сопре. Само да оди. Му треба. Војска бе 45 милиона е Украина. Извини, не те прекинувам. Само за шлагбор. Не е никаков проблем, но ова е нешто што е многу карактеристично на самата руска наратива. Кога ќе видат дека не може да остварат целта која што се ја поставиле, после тоа им се менува целта која што ја презентираат во јавноста со цел да не искочат како губитници. Да, патосот со тенка 4 дена, меѓутоа руското раководство и Путин конкретно не очекуваше практично никаков отпор. Тоа се случува кога сам ке си ја лапнете пропагандата, условно кажано, кога ќе наседнете на својата пропаганда и ќе почнете на вистина да верувате на тоа што сте ги платиле медиумите да го зборуваат за вас. Не очекуваше никаков отпор. Впрочем, за тоа се сведочат и хангарите со парадни руски униформи кои што беа пронајдени веднаш пред Киев. Значи, русите очекувале да се влезат со тенкови, да се ги пресоблечат униформите од воени во парадни и да прогласат триумф во прашање за денови. Тоа што ги изненади беше обединувањето на Запада и отпорот на украинците. Разликата помеѓу ситуацијата сега во Украина и ситуацијата која што беше во Крим, во Крим во 2014 и во Грузија во 2008 е брзината на изведувањето. И Крим и Осетија беа анектирани, односно освоени во прашање од денови. Отпорот на локалното население беше практично непостоечки, бидејќи преку пропагандата Путин претходно си го подготви теренот. И можеа да си дозволат да глумат добитници и победници. И кога Западот ке им замереше, тие ке рекоа, чекайте, нас населението не прифаќа, ние доаѓаме тука како ослободители. Поради тоа не можам да се согласам со вас дека Донецк е слободен. Не е ослободен, е окупиран. Причината поради која што денеска не се пука во Донецк е бидејќи фронтот Слободено. Зашто албанци живееле во него така сакале, мнозинство албанци живееле така сакале, а Донецк е окупиран затоа што населението кое живее во Донецк се бори за самостојност, а окупиран.
Или е двете окупирани, или се двете ослободени. Твърдите дека целото население кое што живее во Донецк и Лукас, кој воюва? Па ни во Косово не беше целото население. Се бори за самостојност. Не е така. Во Косово 350 или Срби не беа за самостојност ги избрка. Значи не можете да правите паралела помеѓу тоа што се случува во Косово. Цело време го правите тоа. Не може да правите паралела помеѓу тоа што се случуваше во Косово, тоа што се случувало на Фолкландските острови или тоа што се случувало во Кипар и тоа што се случува во 21 век во Украина, на европско тло, каде што имаме втора најмокна армија во светот, одлучува да влезе со копнена офанзива, не со воздушни напади и разбоени цели, туку со копнена офанзива да брише све пред себе убивајќи жени и деца. Мало? Што е со Ирак разликата во случај? Како мислите што е разликата? Што е разликата? Влегуваш во Ирак со војска, во обараш влада, менјаш режим. Информациите кои што постоја на времето, разузнавачките информации, тврда и беа на сила дека Ирак представува ризик за глобалниот светски поредок. Американската јавност докаже дека не било така. Се согласувам, тоа ќе го кажам сега. И тоа е уште едно од разликите помеѓу демократските земји во Западна Европа на зборот и тоа што го прави Русија сега. Дури светот да се преврти, Русија никогаш нема да признае дека не било управо за влезот во Украина. Ни една земја. Интересите се менуваат, интересите знаете и самиот се засноваат врз податоци кои што ви се достапни тогаш. Податоците разузнавачки на САД и на крилото на САД говореа дека Садам Хусейн се подготвува за производство на оружје за масово уништување. После тоа се испада дека не било точно и американците беа први кои што го објавија тоа. Во истиот момент кога дозна дека разузнавачките информации не им беа точни, беа првите кои што го објавија тоа. Влади потоа се да, ама истрагата која што траеш у првиот момент кога го извади извештајот пред сенатот, утре дента на прес сенаторите објавија дека разузнавачките информации биле невалидни. И тоа е разликата помеѓу поради тоа не можеме да правиме паралела. Бидејќи кога ќе се случи таква грешка, Западот го признава тоа и работи на корекција, се повлекува. Тука се согласува. Русија никогаш нема да признае дека не било. На трештата демократија во Русија или Кина од една страна, Америка или Германија, особено Франција, од друга страна се различни ствари. Во Америка постои, во Франција исто така сила која собствената влада во минатото што направила, па Германија им се извини на евреите. Отиде клекна човекот. Што не се извини бугарите на нашите евреи. Што не на... Значи, тоа се демократско општество и тука нема спор. А овдека е проблем нешто друго. Ова е судир помеѓу исток и запад. Имате на запад тотална контрола врз истокот. Тотална контрола во секоја смисла се покажа сега дека скоро сите меѓународни институции, без оглед дали се за спорт, уметност, култура, фудбал, политика или војска, се контролирани од западните центри. Джабе постоеле Индија, Кина, Русија, Пакистан, Малезија и така натаму огромни држави. Што значи дека овие се бунале против тоа, зашо ти ме контролираш мене? Не ми даваш да се контролирам бар сам, ако веќе не можам јас. Тоа се покажа и во Обединетите нации. Тоа се покажа на сите места. Тоа се покажа по социјалните мрежи. Тоа се покажа. Но пак ви кажам, оваа војна е сега разигравање. 45 дена американската војска, која е екстремно доминантна во однос на Ирачката, и требаше да го освои Ирак. Три недели и требаше да падне Багдад. Додека падна. Никој немал илузија. Па русиве не се наивни, не читаат од вестници што се дешава во Украина. Они знаат дека постојат 20-25 илјади војски добро обучени во 8 години, кои се само во Донбас. Не се наивни да не знаат какви ракетни системи се поставени околу Харков, па да си мислат дека за 4 дена ќе поминат. На одјањето, свесно одјање Путин да праќа бранови точно се димензионирани. Ако ги гледате нивните начини на водење војни од Афганистан до сега во Сирија, тие се прилично брутални. Што значи? Чисто да објаснам како пример, гледано од Ирак, каде што американците влегоа, гледано од Украина како што сега влегуваат. Русите имаат проблем во воена смисла сега само со логистика. Значи, ненавремено допремање, како сика на македонски, доставување на храна, на нафта и она се што следи. Муниција па и уште имаат. Како иде? Кога русите идат напред, значи, ако се расипе тенков, или ако, што ја знам, камионов се носи храна, се пукне гома па се преврти, го оставаат, одат понатаму, чекаат некоја следната тура да го собере, го искористи за своји потреби и иде дали. Ка американци е тоа многу поусовршено. Значи, се постојат екипи специјални за логистика, со мајстори, со алати кои поправат и идат тие веќе во функција за неколку сати, доколку може да станат функција, продолжуваат понатаму. Зошто тоа така русот размислува, зошто американцов размислува? Американцов размислува економски. Тоа кошта пари. Он треба тие пари да ги оправда на следните избори. Кај русиве,
постои вишак на оружје. Тие веруваат само во бројност на фактор. Кога Русија првиот обид за влез во Финска го направила пред првата светска, пред втората светска војна, не успеала да освои Финска. Вториот обид кој го прави Сталин, успеа да освои кога? Кога бројот на војници кои навлегуваат во Финска е еднаков на бројот на жители машки во Финска. Дури тогаш освојуваат. Таму многу не се размислува за човечки живот, многу не се размислува дали се распаднал Тенков, што се десило. Таму е битно со својот територијат. И Ново Русија, по моја проценка, они ќе ја направат и ќе се вика Ново Русија. Делот, дали Донбас ќе влезе во таа Ново Русија или ќе биде сам за себе е небитно. И тоа ќе биде моделот на Северен Кипар, кој со децении ќе постои. А Зелински нема ни да биде председател кој ќе дојде до финалните разговори и преговори. Половина од Европа, може би и сегашните сите премиери нема ни да бидат премиери во времето кога ќе дојде до финалниот разговор. Затоа што сега во Европа ви имате само еден човек кој го заслужува респектот од сите нас, тоа е францускиот претседател Митеран. Он го има и авторитетот, го има искуството и има голема држава за себе. Ја будно следам што збори Митеран. Бидејќи најмногу му верувам од сите овие што учествуваат и од руска и американска и секаква страна. И турскиот претседател Ердоган. Тие двајца некако ми штрчат во целиот овој циркус, условно речено циркус, и нивните изјави ми се логични, нивните изјави ми се смислени, паметни и верувам 100% на двајцата. И сега кога сме кај последиците од војната зборуваме на ниво на цела Европа, што може да се дочекуваме на Балканов дека ќе се случи? Тук, може ли да ни се случи дежаву од 90-тите, Павле? Не е верно, дека ќе се случи дежаву од 90-тите, од проста причина што трговските врски со западниот свет не се развиени и не ни се оспорувани во овој случај. А тоа што можеме да го очекуваме се последици како и во остатокот од светот, односно инфлација, зголемување на цените на производи малопродажба, зголемување на цените на нафта, нафтени деривати и отежнување на пристапот до истите, зголемување на цените на течниот газ и така натаму, но тоа се работи во кои што ние нема да бидеме изолирани во соочувањето со тие нешта. Туку ќе видиме дел од организираната реакција на западниот свет кон тие последици кои што не очекуваат. Бидејќи економските санкции, како што кажавте и вие, економските санкции не ја таргетираат само државата кон која што се усмерени, туку ги таргетираат и државите кои што санкционираат. И тоа е неизбежно. И тука е вистинскиот тест на вредностите. Колку вие како држави, колку вие како јавност сте подготвени да издржите цената на својата осуда изразена во вид на санкции. И да, тие работи ќе се случат, но тоа што ме радува е дека гледам барем за сега Македонија прилично вешто успева да се справи со првиот бран на последици. Верувам дека тоа ќе биде и понатаму така, ако судиме по диалогот кој што се случи денеска, каде што сади Европската Унија се договори, од една страна Европската Унија се обврзе да ја намали зависноста од руска нафта и руски газ за 2/3 до крајот на годината, сад пак се обврза дека ќе го зголеми увозот и тоа бајаги ќе го зголеми увозот. И со тоа и ќе зголеми достапноста на Европската Унија. Во тој пакет влагаме ние, иако не сме дел од Европската Унија, кон природниот газ. Така да, да, имаме тешки времења пред нас, но тоа не е ништо страшно, ќе се снајдеме, ќе има шокови, потреси, ќе има и контрашокови, контрапотреси и мерки на реакција кои што ќе бидат заеднички за сите. Германската министерка за надворешни работи денеска имаше некоја изјава дека следна мета на Русија бил Западен Балкан. Еве, не, тоа вчера на НАТО се каже и беше опасно, за нас опасно. Тоа што беше да деве ред на НАТО. Скам да кажам, и да тука завршиме од онамка што почнавме да го заокружиме разговора за да има поголема смисла. Европа е губитник во оваа војна, колатерална штета на војната која се води помеѓу НАТО и помеѓу Русија на територија на Украина. Зошто? Европа е милитаризирана, ја имам строго граѓански концепт во себе, не сакам војска, не сакам генерали на телевизија, сметам дека секоја појава на генерална телевизија и давање на значење на неговите изјави и потези е опасна за секоја општество, од кинеско до исландско, како сакате крстите го. Европа е милитаризирана со самото тоа што веќе не се разговара за цивилни прашања, економски и социјални, кои се за секој граѓанин битни, туку се разговара за војска. Европа нема своја војска, тоа беше идеја на Митеран и на Меркел. Таа идеја е веќе заборавена и идните децени нема ни да постои.
Тука да, НАТО, само дека беше идеја за Соединетите тука НАТО европски успеа, држави. Тука НАТО успеа да ја разби идејата за европска војска и да ја тргне од неверету наредни генерации. Втора работа, Европа беше исцрпена од трошоците за ковид кризата. Сега има нови трошоци, те се дуплираат парите за воени потенцијали, што се пари за НАТО. И Европа ќе има подолба наскоро. Месеци се во прашање, бидејќи некои држави како Грција, Унгарија и Белгија не може да ги издржат овие економски санкции онака како што се бараат од нив. Директно се против забраната за купување на газ и нафта од Русија. Од друга страна, Америка успеа да и наметне на Европа сега зависност од нивниот течен газ. Тоа не е само нивниот течен газ, тоа е течен газ кој е од Америка и американските сојузници во светот, но тој не може да ги задоволи потребите. Годишно во светот се трошат на 150 милиарди кубни метри газ од Русија и воопшто. Европа не може да задоволи со течен газ и треба најмалку да до 2-2,5 години да се создадат контейнери или места каде што тој течен газ ќе се чува. Во моментов имаш држави како Холандија или Австрија кои имаат само 12-15% газ во резервите, а добија задача до октомври да биде најмалку 90. А ти треба 2 години за течен газ да го ускладиш. Нема, тоа не е иста технологија. Треба другачии цилиндри, другачии садови, другачии пуњачи, другачии притисоци, се е другачие. Значи 2 години. И сега ќе се јави еден размак помеѓу сега и 2 години како ќе донесете течен газ кај ќе остане, како ќе го дистрибуираме. Па тој треба и на микроплан по фабрики, по болници и така дајќи. И да не должам, наредни 2 години мора да го купуваат волку или помалку рускиот газ. Тоа е долг период. Со самото тоа што Путин од едната недела, мислам, треба да почне да рускиот газ и нафта се продаваат во рубли, ја извади Централната руска банка од санкциите, бидејќи и вие не мора да купите рубли, ако сакате да купите дај. И сега ќе дојде до поделбата, каде што земји кои не може да го издржат тоа како санкции, реално, кои се мали, ќе се спротистават на големи кои можат. Интересите веќе се судират. Веќе ќе се создаде судир помеѓу граѓанските прашања, а тоа е болница, школа, пари, плата, отпуштање. Ќе имате се отпуштања по Европа, гастарбајтери кои ќе се враќаат и на Балкан. И ќе дојдеме во прашање, ќе во еден момент, што се сме гледа во историјата, кога граѓаните ќе речат, па најпосле па не ми мене Украина, најбитно у животов, ја треба да живеа. Европа има средна класа, лесно му е на Путин да сега обезбеди мир натрешен во својата земја, он нема средна класа. Тоа што му ги апсат или, како се вика, санкционираат неговите олигарси во народот кој доживуваат како еуфорија, тоа си нивни пари украдени. Никој во Русија нема да најдете, прво отидете на контакте нивниот, нивната социјална мрежа, тешко ќе најдете еден на 100.000 кој ќе рече, о, жалосно, му ја зема на јахтата на 600 милиона евра. Не. Кај што има средна класа, постои граѓански интерес, а тоа е Европа. Јас сум пред се проевропски ориентиран, ни про НАТО, ни про руски, ни про кинески. Све што во Европа се деша, ние ќе трпиме последици. Од Америка не, од Кина и Русија не, од Европа ќе трпиме. Не може да има нови војни на Балканот, прво Хрватска е сега во НАТО, Словенија е сега во НАТО, Македонија е сега во НАТО, сите овие заедно се членки, односно во фаза на преговори или членки на Европска унија. Оно што беше за нас вака малце незгодно шкакливо е што рекоа дека треба да се работи да узголемена безбедност во Босна. Е се тоа НАТО го стави на дневен ред, ама ние не сме доволно тука информирани да кажеме што подразбираат они под тоа. Од оно што до сега можеме да го видиме, тоа е фактичко укинување на самостојноста, условната самостојност на Република Српска. Ама Босна е многу незгоден терен. У Босна развод завршува со пукање, а не растурање на Република Српска. Таков е теренот. Да е нешто во Шумадија, Крагојево, Снеш, Врање поминуе. Но во Босна не може да го владе никој, па ни Милошиќ не ја владееше Босна. Тој беше во Кавга со сите тројца членови на босанското раководство и собранието и владата и председателот за цело време на војната. Него слуша 5%. Македонија, тоа што јас не се надевам во европска солидарност. Зошто? Зашто видов како беше ситуацијата со вакцините. Секој ги грабаше за себе. По аеродроми идеа, едни со други западњациве, ги крадеа контингентите со вакцини, плаќа дупло, трдупло за вакцини, за респиратори, за маски и за така натаму. Секој треба да за себе направи, да се обезбеди. Минатата влада се одесуваше, збора минатата, мислејќи на зае, а да прави многу лоши решенија, дури коруптивни,
со корона кризата. Не би сакал и не очекувал дека оваа влада ќе се повтори истата грешка, истата катастрофа која ЗАЕФ имаше со вакцините и вакцинирањето. Оваа влада која сега е актуелна мора да внимава, четири очи да отвори, да ние сами ги решаваме своите потреби и своите цели, никој нема да ни помогне. Уште многу малку време имаме, завршни зборови во однос на ова што го кажа Латас дека Европската унија ќе биде колатерална штета и какви последици ќе има, може би економски поголеми. Мислам дека не можеме да кажеме дека милитаризација, извини. А мислам дека не можеме да кажеме дека некој кој што свесно одбрал страна ќе биде колатерална штета. Колатерална штета се оние кои што не сакаат да одберат страна. Тоа што Европа го гледа денеска и тоа што го предводеше обединувањето на Западниот фронт е сваќањето дека неутралноста му користи само на агресорот. Тоа е факт. Да, неудобно е да се одбере страна. Да, вие ќе се доведете у состојба со некој што е бил трговски партнер децении назад да може да му ставите санкции на него. Меѓутоа, тоа е единствениот начин на кој што може да се победи оваа битка. Една работа околу која што можеме да се согласиме е дека судирот кој што се случува не е ограничен само на Украина. Станува збор за битка на вредности, битка помеѓу два блока која што се случува на светско ниво. Вистинските последици од тоа допрва ќе бидат уочливи. Ние не сме Турција да можеме да си дозволиме да бидеме независни, да спојуваме два континента, да имаме практично неограничен пристап до ресурси, до сојузници и до пазари. Не сме, не можеме да си дозволиме. Ама исто така тоа не може да си го дозволат и Швајцарија и Австрија, Австралија, Шведска, Финска, кои што традиционално неутрални држави сега и тоа како одбрана страна. Бидејќи ова е нешто различно од било што што се случувало до сега. Ова е класична злоупотреба на вистината, класично перење на мозок на ниво на цел свет, класични завршни удари на пропагандна машинерија која што се развива 15 години наназад. Како пере мозок? Си му укинал телевизија, си му укинал социјални мрежи, си му ги гасиш видејата на YouTube. Како ќе пере мозок на цел свет? Као човек кој што управуваше со телевизија Сител долги години. Добре. Вие знаете дека телевизија Сител не беше единствениот извор на информации кој што одеа во една или во друга насока. И нигде не. Значи да, вие ќе го кинете Russia Today и Спутник, ќе ги забраните да се емитуваат на територија на државите кои што се членки на западниот блок, меѓутоа тоа не значи дека нивната пропаганда не ве стига тука. Па, ние сме сведоци на руската пропаганда секојдневно. Се што треба Facebook. Па Facebook ние имаме уочи референдумот и поради тоа руските извори се блокирани. Руските постови индивидуални се блокирани. Наши портали кои што пренесуваат руска наратива која што потекнува од руските канали. И германо се чита македонски. Ние уочи на референдумот во еден ден само. Имавме отворени над 50 портали кои што станаа оперативни и денеска се оперативни на географското подречје на Република Северна Македонија. Со држината, што мислите кои застапуваат? Продесничарски, релативизирачки или оправдувачки? И отворено од брамбени кон Путин. Не. Не. Све што треба да направите, се што треба да направите да отворите Facebook и да ги пролистате Македонија одбрала страна. Македонија со членството во НАТО одбрала страна и точка. Нема што ние да полемизираме која е страната на Македонија. Одбрана е и треба во тој смисол оваа влада добие поддршка. Без оглед што вие лично мислите. Зашто? Зашто јас сум легалист? Тоа ми се допаѓа. Јас можам да видам против владата и ќе гласам против владата. Но оваа влада ми е влада. Не можам да речам дека овој не ми е премиер или овој не ми е министр. Али ќе се трудам да го сменам. Времето ни истече. Ризикот, само уште една реченица. Вистинскиот ризик, што е всушност манифестацијата на таа информацијска војна на нашето тло, се оние политички структури и оние дел од јавноста кои што не го признава ова што го велите вие. Не. За тие проруски, оваа влада не е нивна влада, па дури и оваа држава, Не е нивна држава. Не е така. Ма ние имаме политичари кои што отворено навиваат и повикуваат Путин да дојде тука да им се предадат некој. Еден има таков и тој беше ваш шарен. Не, значи колку бил тој наш, тоа е сосема друга работа. Не, само ова да довршам. Сосема друга работа, но многу повеќе од еден се. Ова е малку опасна тенденција ако ми даеш само минута. Значи види, јас сум дугачко, на 30 години во оваа работа. Ова е индустрија. Значи информирањето е индустрија, како секоја друга, само малку по со свои специфики. Кратко и јасно. Во 90-те во Македонија се создаде на група луѓе која себе се прогласи за бранители на западните специјално американските интереси и сите нас другите не прогласи за опасност. Еве на овие шеми и фазони. Се напунија пари, функции, влијанија дека се они бранители на прозападнот. Нема попрозападен човек од мене, не го признам на Павли, на било кој дека е попрозападен. Јас сум најпрозападен во оваа држава. За себе ја така мислам.
За жал времето не сте чули за гудара. Не му давам на никој да го брани Западот од мене. За мене Запад е Европа. За мене Запад е просечен човек од средната класа и неговите интереси во Франција, Германија, Италија. За мене Запад не е генерал. Не сакам генерали. Не сакам да ги гледам. Ни полицајци, ни генерали. Ни по телевизија, а особено не во првите 5 минути на вести. Било кој генерал, на било која телевизија, за било која тема, поено првите 5 минути значи мртви луѓе. Тоа не е добра вест. И тие не сакам да ги гледам. Сакам да гледам уметници, директори, инженери, информатичари и тако дајле. Самиот факт, каде е Македонија? Па го кажа Барн вчера, 8% доверува во судство и обвинителство. Основните карики не на држава. Откако сменивте се во судство и обвинителство последните 5 години, резултатот ви е 8% доверба. И ние тука сме ја завршили приказката кој е про прозападно, кој е... Ама тоа што можеме да се согласиме дека прозападниот пат е патот во кој што треба да се движиме, но тоа што само би сакал да завршам, присуството на генералите е нужност. Не е избор. Не прави 5 минути. Мораме да го прифатиме тоа кога е нужност, а не можеме поради неудобност да се откажеме од бидувањето на вистинската страна. Јас ви благодарам многу за вашето гостување во Денешното издание на Самовистина. Почитувани гледачи, имајте пријатна вечер.